Батка. Ти знаеш ли дека јас сум ствари многу специфичен тип? Овака. Сум ти кажал? Ти? Ја. Не сум ти кажал. Не сме паднали на муавет, а? Тоа што право да ти кажам на квиз да ме тура. Сега и да ми речат, де кажи, по шо е специфичен тоа што Малерот? Шо да му кажам, иска сите фризура, кравата, сако. Батка, све е тоа уредо, но не се гледаме, не можеш да видиш од кај ќе примериш. Е, по шо специфичен? Карактерно да не мислиш? Не бе карактерно, батка, имам 10 прсти на нозите. И шо, јас немам 10 прсти, бојам сите се со 10 прсти. И јас сум со 10 прсти. Ти си со 10, ама ја имам 3 на левата и 7 на десната. Тоа е. Де се гледаш? Па ти си идиот, бе. О, озбилен си, кога ми викаш идиот или се заебаваш? На озбил, ако имаш 3 на едната, 7 на другата, ти си идиот. Боле за тебе што си озбилен, ова кога го викаш да ти кажем. Пошто ја заебанци на таа тема уопште не поднесувам.